Јевреите и христијаните велат, ние сме деца Божи и меленици негови. Кажи, па зошто тога што ве казнува поради гревовите ваши? А не е така, вие сте како и останатите луѓе кои тој ги создава. Кому сака тој ќе му прости, а кого сака тој ќе го казни. Господова е власта на небесата и на земјата, и на тоа што е помеѓу нив, и не му сите ќе му се вратат. О, следбеници на книгата, ви дојде пратеникот наш. Откако некој време е прекинато испрагање пратеници, да ви објасни, за да не кажете, не ни дојде ниту тој што носи радосни вести, ниту тој што поменува. Па ете, ви дојде тој што носи радосни вести и што поменува, а Господ може се. А кога Мојсеј му рече на народот свој, о, народе мој, сетете се на Господовата благодат кон вас, кога некој од вас веровестници ги направи, а многумин од вас владатели, и ви го даде тоа што на ниту еден народ не му го дал. О, народе мој, влезете во светата земја која Господ ви ја додели, и не повлекувајте се назад, па да се вратите загубени. Тие рекоа, о, Мојсеј, во неа има немилосрден народ и ние во неа нема да влеземе се додека тие од неа не излезат. Па ако тие излезат од неа, тогаш ние сигурно ќе влеземе. Двајца мажи кои од Господ се плашеа и на кои тој им ја подари милоста своја, рекоа, навалете им на портата, па кога днес неа ќе поминете, сигурно ќе бидете победници, а на Господ не девајте се ако сте верници. О, Мојсеј, рекоа тие, се додека се тие во неа, ние нема во неа да влеземе. Отидете ти и господарот твој, па борете се, ние овде ќе останеме. Господару мој, рече Мојсеј, јас освен на себе си имам мок само над братот свој, затоа пресуди ни нам и на народот грешен. 40 години тие по земјата ќе талкаат, рече тој, бидејќи светата земја забранета ќе им биде, а ти не тагувај по народот грешен. И раскажи им за двајцата Адамови синови, така како што беше. Кога тие двајцата жртви принесоа, па кога од едниот беше примена, а од другиот не, па рече, сигурно ќе те убијам. Господ прима само од богобојасните, рече првиот. И кога би ја пружил ти раката кон мене за да ме убиеш, јас не би ја пружил својата кон тебе за да те убијам, бидејќи јас се плашам од Господ, господарот на световите. Јас сакам ти да го понесеш и мојот и твојот грев и да бидеш жител на огнот, а тој е казна за сите насилници. И страста негова го наведе да губи братот свој, па губи и стана еден од изгубените. Тогаш Господ испрати Гавран да копа по земјата за да му покаже како да го закопа мртвото тело на својот брат. Тешко мене, рече тој, зарем јас не можам како овој Гавран да го закопам мртвото тело на својот брат и се покаја. Заради тоа ние им пропишавме на синовите Израилови. Ако некој убие некој кој не убил никого или некој што не прави неред на земјата, како сите луѓе да ги убил, а ако некој биде причина за нечиј живот да се сочува, како на сите луѓе животот да им го сочувал. Нашите претеници јасни докази им носеа, но многумина од нив и покрај тоа на земјата сите граници на злото ги применуваа. Казната за тие кои против Господ и претеникот него војуваат и кои неред на земјата чинат е да бидат убиени или расплати, или вкрстено рацете и носете да им се осечат, или од земјата да се прогонат. Тоа им е понижување на овој свет, а на оној свет ги чека големо страдање. Но не и за тие што ќе се покајат пред да паднат во ваши раце. И знаете дека Господ простува и дека е милостив. О, верници, плашете се од Господ и барајте го тоа што кон него ќе ве приближи и борете се на патот негов за да го постигнете тоа што го сакате. Кога се што е на небесата и на земјата би било во посет на неверниците, и уште толку и би сакале се откупат од страдањата на оној свет, не би им се уважило. Нив ги чека неиздржлива мака. Ке посакаат тие да излезат од огнот, но излез нема да имаат. За нив ке има непрекинато страдање.